Со 7 милиони денари, владата преку Македонија пат го дозавршува проектот Новачки пат. Денеска почнаа градежните активности на Р-509. Значи се работи за должина од 1 километар и го побаравме она што го побараа граѓаните од нас. Знаете дека ова е многу фреквентно место и навистина голем број наши сограѓани во текот на денот од овде минуваат. Значи се работи за должина од 1 километар која што ќе биде претпоставам реконструирана за околу 7 до 10 дена. Македонија пат е повторно во форма и тоа многу не радува. Новачки пат го правиме директно со финансирање од владата на Република Македонија преку Македонија пат. Вредноста е 7 милиони денари и тоа исклучиво го финансираат тие. Значи нема учество на општината и нема учество на никој друг од спомнатите. Работата е доверена на Македонија пат откако оваа компанија кондиционно зајакнала. Македонија пат и вработените сите, значи и тимот што го раководи Македонија пат, успеа да ги реализира сите патни правци што беа за реконструкција и санација, значи сите се завршени, значи 100% завршеток. Со овој патен правец завршува и предвидената програма од 2012 за реконструкција и санација на патиштата. Овој регионален пат се протега до Рапеш, општина Новаци. А ќе продолжиме и понатаму. Треба да го реконструираме овој пат, бидејќи имаме на голем проблем таму од мостот на река Црна, каде што имаме клизиште едно и сега во разговор со директорот дека ќе се преземат мерки и за година ќе го направиме тој пат. За 10 дена треба да завршат сите градежни активности.